Стадион. Емисија за вашата вистина. Така, и веднаш за крај препорака и за граѓаните, и за компаниите. За граѓаните ќе им упатам препорака дека мора да внимаваат од каде купуваат онлайн, односно за заеднички да помогнеме во борба против сива економија, да не купуваме од Facebook продавачи, бидејќи најчесто се соочуваме и со проблемите каде што кон нас како асоциација граѓаните даваат прибелешки и поплаки дека не е испорачано тоа што е побарано од страна и тоа што е нарачано од страна на нив, доколку купувате од легални правни ентитети кои што при тоа гарантираат, значи во Македонија има 5 банки кои стојат позади е трговијата и за да може да се направи онлайн трансакција мора да се процесира самата трансакција преку банката. Со самото тоа потрошувачот е на највисоко ниво заштитен, безбеден за да купува онлайн и има по регулатива дека мора, ако не е задоволен од порачката, да може да ја врати, да се направи рефундација на средства и така натаму. Но ова зависи само доколку се купува од легалните правни ентитети, кои заклучно со 31.3.2020 во Македонија се 1078 на број. Така што голем е бројот, треба да се внимава од каде се купува, да се купува од легалните правни ентитети. Стадион. Емисија за вашата вистина.